Комисијата за комунални дејности при Советот на Општина Битола поведе иницијатива за промена на имињата на дел од улиците во градот. Од Општина Битола посочуваат дека постапката за промена на имиње на улици е врзана со процедура и обезбедување согласност од надлежни државни органи. Ги прашавме битолчани што мислат за предлогот на комисијата. Како е потребно, нека биде, јас се сложувам. Па добро, држи место, зашто да не би. Битола секако се препознава по многу позитивни одлики, така да тоа менување на улиците ништо не значи. Мислам дека не, дека е добро и мислам тоа што си го има. Нема проблем јас, може да се промена тоа. Не, нема потреба од подменувањето. Сметам дека не треба да се на. Не, мислам нема потреба, зошто да се преименува? Заради што да се преименува, тие останале години, нови навики, сега може некој да си го смени името, може, не дека не, ама не би требало. Немам мислен. Па треба, нормално. Улиците треба да се останат како што си беа. И мислам дека кој ќе бара улиците пак наново сега, моментално. Улиците треба да се останат како што си беа, без разлика од кое време потекнуваат, од Јана или од било кој, да речеме. Па не, не би требало да се примени. Па да останат како што се именува. По-добро е македонска фаланга. Нешто што ви асоцирало на нашата нација. Доволни се какви што се. Многумина од граѓаните сметаат дека тоа би довело до непотребни трошоци. Воопште не сум. Затоа што тоа е многу трошок и не знам зошто треба се применува. Да, тие што се подбројави, собројави, може би да се десат. Али оно што се стари, тоа е историјата на цена. Секој промена на бројот, автоматски, секој лична карта, се треба менјавање. Тоа се троши за едно семејство, во денешно време, скапо е тоа. Па нека се викаме, не ми причава, не би требало. Шо сега, на ново трошоци, на ново джаволи, в разлики време? Да те па ме умотрече. Се знае та улица, таа се знае кај е Солунска, се знае кај е Стифнаумов. Шо се на ново табли, на ново број, на ново... Самостојање на Македонија може да нема она, да немаме со СФР Југославија, може да се направат некои измени, да останат македонски. Според предлогот на комисијата, улицата Маршал Тито во иднина би била широк сокак. Улицата Иван Милутиновиќ треба да се преименува во македонски гемиџи. Улицата Иво Лола Рибар на влезот во градот би го добила името Македонска фаланга, а улицата Јана Абара да се преименува според името на збратемениот град од Австралија Рокдајл. Во текот на идната недела се очекува произнесување на членовите на Советот на Општина Битола во врска со предлогот на комисијата за промена на имињата на околу 60 улици во градот.